Вчера од направени 700 тестирања беа регистрирани 83 нови случаи на ковид-19, во Скопје 44, Куманово три, Дебар два, Штип пет, Прилеп шест, Тетово три, Велес четири, Битола пет, Кавадарци еден, Гостивар еден, Струмица два, Крива Паланка еден, Делчево еден, Кратово еден, Ресен еден, Неготино три. Вчера починаа 11 лица, двајца пациенти од Скопје, еден пациент од Велес, двајца од Битола, еден од Кавадарци, еден од Гевгелија, пациент од Струмица, еден од Крива Паланка и еден пациент од Радовиш. Пациентите се починати во болнички услови. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 81.804. Бројката на оздравени пациенти е 59.650, на починати е 2456, а бројот на активни случаи во моментов изнесува 19.698.